Во новогодишен амбиент со многу музика и игра, вработените во детската градинка „Павлина Велјанова“ клон 4 приредија театарска претстава со која на сите дечиња им ги честитаа новогодишните празници. Претставата е со наслов „Во пресрет на новата година“, а истата ја подготвија самите воспитувачки. Од лицата на дечињата можеше да се види колку беа среќни што нивните воспитувачки низ игра и песна им посакаа среќна нова година. Како и секоја година, еве и оваа, во пресрет на новогодишните и божикните празници, вработените во градинката „Павлина Велјанова“ во клон 4 организираа една театарска претстава за дечињата, со која ја честитавме Новата година и божикните празници. Претставата беше подготвена од вработените и се вика „Во пресрет на новата година“. Се надевам дека на дечињата им се допадна и со изразот на нивните лица видовме дека тие беа презадоволни. Покрај новогодишни театарски претстави што се организираат во сите четири објекти на детската градинка, за дечињата беа обезбедени новогодишни пакетчиња. Директорката Едита Миткова се заблагодари за донациите од приватниот сектор. Традиционално, како и секоја година, со завршувањето на старата година, во сите објекти во нашата градинка подготвивме театарски претстави, куклени претстави, со која вработените и дечињата ги поздравија заминувањето на старата година и го најавија доаѓањето на новата година. Во секој објект имавме сликање и дочек на Дедо Мраз и имавме доделување на пакетчиња и воедно сакам да се заблагодарам на донаторите на пакетчињата.